Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, благодарам за присуството на јавноста на овие судски рочишта. Како што знаете, почнаа суштините на постапките во случајот поткуп, кој што се води против мене, за кој што јавноста е информирана. Денеска сум задоволен што судот прифати на барање на мојата одбрана, но секако и на мое лично барање, иако обвинителството стави забелешка на тоа, односно се противеше, сепак да се направи јавно изведување на доказите, односно таа видеоснимка која што влијаеше многу на мојата чест, углед и на приватноста, сепак да биде јавно презентирана, од причина што се гледа дека на два пати е пресечена, токму на тие моменти каде што буквално впечатокот е целосно различен од тоа што е во јавноста. Јас сум претседател на Владата на Република Македонија, сум претседател на најголемата политичка партија, Социјалдемократскиот сојуз. Извонредно ми беше од значење да биде транспарентно до крај, јавно презентирано, за да можат граѓаните, покрај тоа што правно формално, нели, судот ќе се изјасни за постапката, но и граѓаните да имаат свој сопствен впечаток за тоа што се случило и што всушност се разговарало.